Темата на денот, мој вечерашен гостин е професор доктор Калина Гривчева-Стартелова, председателка на Лекарската комора. Добро вечер. Добро вечер. Малку парадоксално е, денеска имаме една голема конференција во која зборуваме за доброто на лекарите, кои направија за еден поне 16 минатата година максимум што може да направат за да спасат луѓе. Од друга страна, пред некој ден имавме една пресконференција на која статистиката дава некакви поразителни резултати. 70% од лекарите се соочуваат со насилство. Во што е проблемот? 12 март е денот кој веќе 9-та година европските комори го обележуваме за борба против насилство врз здравствените работници. Ако порано, јас кога бев млад доктор или студент, тоа беа изолирани настани, сега веќе станува се позачестена појава во нашето секојдневие. За жал, веројатно е одраз на еден подлабок системски проблем. Пациентите имаат едно генерирано незадоволство кон системот, кон стравот од болницата, стравот од болеста. Не е едноставно да се суочиш со болест на најблизок. Постои систем во нашето здравство кој ги соочува пациентите со загушливи чекални, со тајминзи, со чекања, со патувања, со шетања, но за жал кога ќе се сретнат, особата која е представник на системот е здравствениот работник и многу лесно се случува да сето тоа незадоволство знае да ескалира во вербален или физички напад. За жал, морам да кажам дека и социјалните мрежи знаат со своите приказки, позитивни, вистински, невистински. Социјалните мрежи се сива зона, тука се уште не може законски да се доведе во ред дали некоја кој извади приказка која не е вистинска ќе одговара. Тоа е на ниво на сите европски земји. Ние го поставуваме тоа као сериозен проблем на сите наши состаноци заеднички. Но реално се случува, за жал. Добро, таму сме. Што велат овие статистики? Како се манифестира тој гнев кон лекарите? Кои се форми на насилство најчести, да речеме? Не е само кон лекарите, кон сите здравствени работници. Затоа и потенцирав кон здравствените работници. Вербално, со викање, знаат да удрат. Ние секој ден, ево пред неколку дена имаше случај на две различни места во државава да имаше напад во здравствени работници. Не би требало да биде така. Да, секој може да има милион причини да биде незадоволен, али за жал, мислам, на среќа постојат инстанци, сите нивоа на инстанци кои треба да се запазат и да се изрази тоа незадоволство. Има начин како да се каже јас не сум задоволен од услугата, не сум задоволен од системот, зошто толку се чека, зошто од еден град морам да патувам во друг град, па таксито го чека, па е притиснат со време, а ние го праќаме да прави дополнителни испитувања. Некако е лажна представа, па ние бевме сведоци, снимаа реклами дека доктор работи, добар доктор кој работи, лошиот доктор кој не работи. Тоа е еден процес на незадоволство кој се акумулира по толку период назад. Така. И едноставно луѓето, мислам, имаат некаква представа која е невозможна било каде, во било која здравствена институција, сега одма дека се ќе биде завршено, сите можни испитувања, дијагноза, лекување во ист момент кога ќе дојде пациентот. Независно, да, ние имаме тајминзи во кои ги закажуваме, но не секогаш на два различни пациенти ти треба повеќе различно време да, поготово кога се тие првични прегледи, има пациенти што доаѓаат со години. Свеќе сме фамилијарни, ја повеќе ги гледам него роднини што гледам. Но секако тие ситуации кога он сака сега одма све, а не може. Добре, како реагира еден лекар, еден здравствен работник кој ќе соочи со тоа? Имате потреба од обезбедување физичко болниците или
Некои од нас имаат у мајндсетот дека тоа е во склоп на дел од работата на психијатрија, например, и колегата што Па ќе подвикнат и бидат погласни од... Не, они не знам, имаат механизми, така, сватено им е дека работата им го носи и тоа. Сепак, нивните пациенти се малце различни и они тоа го сваќаат дека е во дел на нивната струка. Дел од нас се обидуваме да ги сватиме зашто се они незадоволни. Ние сме пациенти. И јас кога одам на преглед, си закажувам преглед, чекам, седам, секаде, како год. Сега тоа незадоволство, обидуваме. Ајде, нели, треба да сме трпеливи, треба да им објасниме. Но ако тоа веќе прерасне во физички напад, тога е сериозен проблем ако се ти идеш на работа и се плашиш дал некој ќе те нападне. Ние, учејќи на факултет, немавме такви предмети да се браниме од напади на пациенти. Сегашниве генерации имаат предмети кои се за комуникацијски вештини. Ние тоа го немавме. Ние организиравме од комора семинар, работилница, дојде од Германија професор по психијатрија, да си помогнеме, нели, сметаме дека треба да се надградиме у своето работење, кој одржа прекрасна работилница за подобрување на комуникацијски вештини помеѓу доктор, пациент со малигна болест и семејство на пациентот со малигна болест и доктор помеѓу пациент и семејство на пациентот со хронична болест. Тешко е кога ќе му кажеш некому во свет веќе на пациентите им кажуваат дека имаат малигна болест. Тоа е тешко. За докторот тешко е за пациентот. Секој различно прифаќа. Но од друга страна малку е парадоксално сега, ако статистиката вели дека речиси секој втор, трет доктор е изложен физички, односно на насилство, во пракса нема пријави. Нема пријави. Некои од нас сметаат дека ето се десило, нема да се деси пак. Некој од нас пријавиле, во ја пријавив. Вие имавте? Да. Кај лекарска комора кај вас пријавите или у полиција? Не, јас не бев председател на лекарска комора. Пријавив на сите можни инстанци. Имав и ситуација каде што преку Твитер ми претеа на некој Има начин. разрешница на тој случај? Да, добив информација, не одлука, информација од јавно обвинителство дека нема закана за мој живот. Текстот беше пиштол учел. Така да, некои од нас пријавуваат. Некои од нас ќе се јават и ќе прашаат што да правиме. Ние имаме адвокатски тим, правници, имаме и адвокатска канцеларија која ни е консултантска баш за така. Им нудиме бесплатен правен совет како што ги поттикнуваме колегите да пријават кај нас, да пријават поредот на нештата, они мора да пријават во институцијата каде што се случило тоа, во МВР, нели, да се запази редот, да конечно иде некаков ред. Да станеме погласни за да бидеме посигурни кога идеме на работа. Не е воопшто едноставно. Чина дека и законските можности ви гарантира тоа нешто слично како ќе нас новинарите нападот врз ќе се третира како напад врз службено лице. Така да затоа велам зошто е толку тив. Касневме со законските имплементации, не прогласија службени лица, а има 2 закона кои мораа да бидат усогласени. Тоа што ние бевме прогласени службени лица можеше да претрпи измени во Законот за здравствена заштита врз кој основ кој ние работиме. Па тоа све, значи ние организиравме трибини, министер за правда, за здравство, сите можни да се обидеме да дојдеме до тие некакви измени во законите до усогласување, за да конечно 2023 влеговме во кривичен закон заедно со новинарите, дојде до тоа усогласување, така да од 2023 секој физички напад на здравствен работник, како
Значи сега законските регулативи се во ред или треба некои... Сега треба да ги поттикнеме сите оние што трпат вербално или физичко насилство да појдат и да пријават. Треба некои други според вас дополнителни законски измени кои можат да гарантираат поголема безбедност? Треба да се имплементира ова што чува полиција, војска, не знам. Не верувам. Нас не чуваше полиција, односно војска, кога беше ковидот, која ни беа у првите редови на приемни оделенија, беа со нас. Ние имаме одлично искуство со војска и некако, како доктори, не сакаме да бидеме одделени од пациентите, ја сакаме онаа доверба да се имаме. Јас во пациентот во мене и јас во пациентот. Имаме обезбедувања, веројатно министерот на средбата заедничка што ја имавме, вети дека конечно ќе бидат тие одавна ветувани црвени копчиња, каде што ќе може да се алармира ако настане таков како во банките. Па да, така е во Словенија, тамо исто утепа еден доктор. Значи не е само кај нас. Ако се ставиме да речеме во ситуација на пациентите, кога ќе има случаи да речеме кога имало јасни ситуации на лекарски грешки кои што се случувале, па кога подоцна ќе дојдат да речеме од информации од лекарската комора, лекарите или од било здравствениот сектор дека тоа не е така, не предизвикува ли тоа кај пациентите недоверба да речеме? Владее ли моментот дека кај пациентите моментот дека лекарите се штитат меѓу себе, па можеби тоа е една од причините да речеме. Сите они во самиот почеток викаат дека ние се чуваме едни со други, струката, што е логично да така мислат, но ние со таа цел организиравме и направивме средби и подпишувавме меморандуми за соработка со многу здруженија на пациенти и меѓу останатото и со здружение на новинари, баш со таа цел да малце прикажеме у суштина што е тоа навистина лекарска грешка. Мене може да ми се чини да е нешто грешка, у суштина да тоа не е така. Јас повторно ќе кажам, болката е голема кога ќе чуеш дека е некој твој болен од неизлечива болест, кога ќе почине, голема е болката. Ние секојдневно се случуваме со таква страотна болка на семејства и ние сме луѓе и ние сме имале Нека се лекарската комора да препознае сериозна лекарска грешка, да речеме и да застане за ставот дека е грешка или не е, врз основна документација да предпоставам. Во лекарска комора членуваат сите лекари. Значи сите професори, сите доценти, сите научни сработници, сите лекари се обврзани да бидат членови на лекарска комора. Некои од нив се судски вештаци. Членовите, вработените во судска медицина, што е на краишта нешто што е финално, судската медицина, обдукција покажува реалната причина за кој ќе почине некој. Ако почине, ако е грешката смрт, така. Меѓутоа, ние имаме обврска кога ќе се побара стручен надзор од лекарска комора, имаме комисија која по правилници кои се подпишани од министер, ставени во службен весник, јавно објавени. Значи, таа стручна комисија према предметот, бира луѓе кои ќе го прават надзорот. Не е оно што го прави надзорот, него бира внимателно да се тие луѓе кои се сериозни стручњаци од потребната област и да не се вработени во институцијата каде работи докторот за кој се смета дека направил грешка. Согласно сите достапни документи што се од лекувањата, јас апсолутно верувам во проценките на моите колеги. Сме учеле за тоа, секојдневно го работиме, ако не знаеме да кажеме ова не го бива тоа. Да, добро. Дефинитивно. Ви благодарам за ова гостување, се надам дека следната година кој ќе биде тој пресек на таа анализа за безбедноста ќе биде вајда подобра или па можеби ќе бидат полоши ако има повеќе пријавувања, но тоа не значи дека е зголемен процентот, можеби се охрабрени лекарите. Ние со цел, со сета почит кон деновиве, ова све што се случува овие денови, настаните околу 12 март ги одложивме, не ги прекинавме.
Целта ни е да направиме една трибина која ќе биде веројатно во тек на месецот, ама почитуваме се ова што се случува деновиве, тагата на семејствата и све. Така да ќе повикаме и Здруженија на пациенти, ќе повикаме од јавно обвинителство, министар за здравство, МВР, да седнеме на маса, да видиме каде може да се подобриме во безбедноста на сите. Кога сме тука кај 16 марта, една година подоцна, научили здравствениот систем нешто од она како подобро да се справи, иако чинам дека солидно одговори на тој предизвик од таа ноќ. Ние бевме многу екипирани, како впрочем и во ковидот. Ковидот не беше генерална вежба за овакви несреќи. Се надевам дека да имаме потреба да се вежбаме, но реално постојат центри кои имаат потреба да ги имаме еднаш у не знам колку години. Недостигот на тие центри се надомести со брза префрлање на пациенти, со одлична соработка со болници во странство кои ги превзема. Значи има план идеја што треба да се догради. Ние затоа се важни овие лекарски здруженија, затоа што ние не само што идеме на конгреси, него соработуваме едни со други. Ако ништо друго, на телефон ќе му се јавиш, ќе ти каже и што, и ќе отвори врата, ќе прими пациент без проблем. Тоа е она солидарноста меѓу докторите. Благодарам. Благодарам и на вас.